Значаен напредок на синокешните преговори меѓу Груевски и Заев во Страсбур не е постигнат, говорат првичните неофицијални информации. Околу клучната тема на несогласување, барањето на опозицијата за преодна влада, Груевски останал на ставот дека за него такво нешто е неприфатливо и понудил формирање работни групи кои би работеле во неколку критични области, како што понудила и ДУИ на последната лидерска средба во Скопје. Нешто што било договорено е Европската унија да испрати свој представник или представници кои би го олеснили диалогот и би биле гарант за имплементирање на евентуалниот договор. Представникот на Европската унија би бил по примерот на Питер Ван Хоуте, кој помагал при воспоставување на диалогот. Инаку првата преговарачка рунда траела 10 часа, покрај Груевски и Заев на неа учествуваа Еврокомесарот за проширување Хан и Европарламентарната тројка Вајгл, Кукан и Ховид. Во кусото сообщение се наведува оти се поздравува искрената дискусија и се очекува разговорите меѓу двајцата лидери да продолжат. Разговорите прво се воделе одвоено со Еврокомесарот за проширување Хан и со пратениците Вајгл, Кукан и Ховид, а потоа сите заедно. Европските представници, како што се наведува во сообщението, ги поздравуваат напорите на Груевски и на Заев да дојдат до договор кој ќе биде во интерес на сите граѓани на земјата, а предизвиците од кризата да се решат во согласност со европските принципи. Била поздравена искрената дискусија меѓу Груевски и Заев за состојбата која доведе до оваа ситуација и подготвеноста да работат во интерес на враќање на евроинтегративниот колосек. По разговорите, Груевски и Заев излегле од различни излези на Европскиот парламент во Страсбур. На излегување исто така, но без присуство на камера, пратеникот Вајгл самокусо прокоментирал дека вредело што средбата се одржала и оти не била залудна. Неколку часа по разговорите во Страсбур, француската амбасадорка во земјава Лорен Соер порача да се даде шанса на форматот на диалогот кој се води во Европскиот парламент, но и водејки се од правото на граѓаните да бидат информирани, како што рече, излезе со оценка за актуелните случувања и какви се очекувањата од нив, притоа порачувајќи оти пораките дадени минатиот понеделник од амбасадорската шесторка се уште на сила. Се наоѓаме на вистина во средина на еден политички диалог. Исто така знаеме и за двата собира кои што се случи и кои што беа мирни и на вистина тоа го поздравуваме. Меѓутоа, нашата желба денес е на вистина што поблиску Македонија да се приближи до европското семејство и еден ден и да биле целосно дело тоа европско семејство. Меѓутоа, сите ги знаеме кои се условите за да се постигне тоа, но исто така и знаеме дека на патот на вистина треба да се напредува, нема скриени агенди и на вистина треба да се кажува јасна состојбата таква каква што е и да им се објаснува на граѓаните, затоа што граѓаните заслужуваат да бидат постојано информирани. Има исто така истраги кои што се во тек, кои што чекаме да слушаме што ќе кажат истрагите. ОЕР заедно со вице-премиерот за евроинтеграција Бесими во ЕУ инфоцентарот испија заедничко кафе во име на Европската еднина на Македонија.